Задоволство ми е да ви го најавам отварањето на ново продажниот центар на Етшоп во Гевгелија на улица Радован Ковачевиќ број 1. Од понеделник, 21 јуни до 26 јуни, сите потрошувачи ќе имаат 50% попуст на единични производи и 25% попуст на пакети. Дополнително, понеделник, среда и петок, заедно со мене ќе добиете градис нутриционистички совети и сите потрошувачи што ќе го посетат нашиот центар ќе добијат и градис спирулина.